мило ми е што може да се собереме, да едноставно уживаме во тоа што Господ го има за нас. Јас пред 2 недели почнав една нова серија. Бајде добродојдете сите што дојдете малку покасно после воведот. Пред 2 недели почнавме една нова серија, не бев сам во тоа. Една важна тема која дадовме наслов Ослободен од лагите. Се темели на една книга која читавме, Суфани. Искрено да ви кажам, многу добра книга, ја препорачувам ако сакате, Бујрум, читајте си ја, јама на интернет, ќе си ја најдете. Ако те сакате да читате, ќе ви ја позајмам, така, ама ќе ви ја позајмам само. Јамам позајмено неколку, 20 книги, што не знам кај ми се. Веројатно ви изгледах и ги дадов, тоа е тоа. Пред 2 недели ја почнавме таа серија. Серијата се вика Ослободен од лагите. Целата серија проповеди се темели на книгата која посочив. И бев инспириран затоа што во таа книга се адресираат некои прашања кои можеби не размислуваме активно, но сметам или не е популарно да размислуваме активно на некои од тие прашања. Но јас верувам дека секој од нас се соочува на секојдневна база со тие прашања. Првата недела зборував јас, втората Фани и третата недела завршувам со таа тема. Се работи за тоа. Значи, темата која, онака, како е представено во книгата е дека луѓето кои живеат во верата, луѓето кои го следат Христос, се на некој начин во една воена зона. Во една воена зона, во една непријателска ситуација, во една непријателска атмосфера. Тоа не е воена зона како што сега се наоѓа во воена зона во Украина, но верувам дека е исто толку реална воена зона во нашиот секојдневен живот. Обидувајќи се да живееш побожен живот, да бидеш добар, еве да кажеме вака, побожен живот, може би кажеш тоа е long shot. Може би јас не сум таму. Може би се уште се обидувам да живеам некаков добар живот. Јас верувам дека сите, ако се да не претерам, ама ако сме добра личност, ќе се обидуваме да живееме добар живот. Сваќаш дека ако се обидуваш да го живееш тој живот, ќе најдеш на отпор. Невидлив, неопиплив отпор во твојата волја, во средината кај се наоѓаш, кај што живееш, едноставно чувствуваш еден отпор за да ги направиш тие правилни чекори, вистински одлуки за животот. Тешко е да се расте тој плод на духот што го дефинира Библијата. Да живееш во љубов, во мир, долготрпеливост, кротост, самоконтрола. Тоа е многу тежок плод да се живее. Едноставно имаш чувство како целото битие да оди наспроти тебе. Како да има реално непријателство против таквиот живот. И притисокот што го чувствуваш за да се предадеш е реален. Јас ќе ви кажам вака. А што ако на вистина се наоѓаш во нека непријателска зона? Што ако притисокот е реален? Што ако притисокот е реален? Според Библијата и наративата и обяснувањето за состојбата на светот, во контекстот на созданието, овој свет е зона на непријателот, на создателот, и притисокот кој го чувствуваш е реален. Тоа не е измислен притисок, понекогаш некои мисли кои доаѓаат се малку повеќе од само мисли, имаат како своја волја, не можеш да ги контролираш. Едноставно дури те наведуваат во некакви постапки. Зошто воопшто случајот со Исус вклучува една таква трагедија во која гледаме распнување, но која завршува со еден необичен пресврт на победа? Тоа е некоја теорија која се вика Христос Виктор. И причината која открива дека созданието всушност има побуна против Создателот, во кое создание сме и ние, и активно работи против волјата и планот според кој Бог намислил целото создание да функционира. Има волја, силна волја која те турка да работиш против Создателот. Онака како што ги открива Библијата, можеме да утврдиме 3 непријатели на душата. Првата недела зборував за ѓаволот,
Втората недела Фани зборуваше за телото и денес ќе зборувам за третиот непријател, ќе ви кажам за кој стана збор. Што кажавме за ѓаволот? Или го има више, готово, добро. Откривте. Иако живееме во време во кое на таквиот лик и карактер, како на ѓавол, кој кажам ѓавол, знаете ли што ме потсека? Можеби на Том и Джери приказните со црвен лик, со опаш и рогови. Од прилика така го замислуваат како некоја оставштина, како наследство од некое предмодерно време, на некакво празноверие, бабарога време и така натаму. Библијата го именува како некој кој не заслужува име. Го именува како злиот, измамникот, старата змија, некој кој едноставно се бори против оној кој е животот, тој е спротивен на оној кој е животот. Според Евагрий Понтски, еден црковен отец, всушност начинот на кој се бори ѓаволот во светот е преку тоа што он ги нарекува на грчки логисмои, или преведено буквално на наш јазик се мислите, или мисловните шеми, или мисловните шаблони што ги имаме во животот. Како што растеме, ние градиме мисловни шаблони. Како го перцепираме светот? Како, кога ќе ви кажам, не знам, кога ќе кажам убава облека. Веќе ви имате мисловен шаблон изградено од дете до сега. Што значи тоа? За некој ќе биде нешто малце по кич, за некој ќе биде малце по, како да кажем, по минималистичко. Ми требаат тие термини. Во секој случај, само да кажам, тоа се мисловни шаблони со кои ние растеме и така ни се оформува погледот на светот. Едноставно, во сите аспекти од животот, кога ќе кажеме брак, кога ќе кажеме однос, кога ќе кажеме другарство, кога ќе кажеме брат, сестра, ние веќе имаме изградено мисловни шаблони според кои ги перцепираме тие концепти во нашиот живот. На некој начин сатаната работи преку тие мисловни шаблони. Тој примерно работи преку лагите и искривениот, што е многу важно, искривен морален компас, за да донесе првен и најважно робство на човекот, од кој робство ние всушност се бориме за да се ослободиме. Преку тие лаги, тој носи кај нас и искривени копнежи. Кога ќе ви даде искривена слика, тој ви носи искривен копнеж во вашето срце. Зашто значи да се биде добро, што значи радост, што значи вистинска среќа. Тој ви носи искривени копнежи. И доаѓаме до темата која Фани ја зборуваше, а тоа е телото. Преку тие лаги на кои човекот им верува, се создаваат искривените копнежи и искривените очекувања. Внатрешен притисок кој ние го дефинираме како услов за нашата вистинска среќа. Ако ја прашам што значи вистински да бидеш среќен, може секој од нас има различна идеја што значи да се биде среќен. Што значи вистински да се исполни животот? Како го дефинираме ние тоа? Тоа е веќе изградена дефиниција. Тоа не е од сега ти текни, чека што мене ме прави среќен. Заклучокот доаѓа по серија размислувања, години искуство, промислувања, желби. Што значи да се биде среќен? Ѓаволот на кој начин работи едноставно цело време ги храни нашите мисли, за да ние веруваме дека искривените наши желби ќе не донесат до вистинската среќа. Една од тие работи е желбата на срцето. Примерот кој Фани го даде мината проповед беше многу добар, а тоа е со Вуди Ален. Сите, ако не го знаете, се слушнале за Вуди Ален. Се надам дека се слушнале. Многу познат лик. Што се случува? Вуди Ален е во брак со жена која има ќерка веќе од претходен брак. Во текот на бракот он се заљубува во неговата поќерка. И почнува врска. Ја тргнува жена му на страна, почнува врска со посвоената ќерка која има. Кога прашува, добро е, мислам, што е финта, мислам, имаше некакво објаснување логичко за тоа што го направи, мислам, лудница. Тој вели, срцето го сака, она што срцето го сака. Точка. Тоа беше објаснувањето. И знаете ли што? Тоа е филозофијата на една цела генерација што значи да се биде среќен. Срцето го сака тоа што го сака. Точка. Ако го исполниш тоа што срцето го сака, ти си среќен. Тоа е императив на една цела генерација во која ни живееме.
Ако на срцето му се ускрати тоа што го сака, тогаш е ускратена среќата на човекот. Никогаш не би направиле чекор наназад за да се запрашаме, а што е тоа што всушност срцето вистински го сака? Или дали она што срцето го сака мене ќе ме направи вистински среќен? Еве срцето сака нешто, но дали тоа вистински ќе ме направи среќен? Или уште поважно, дали желбите на срцето во овој момент што ги имам се правилни желби или не? Кој тој морален компас според кој ние ќе утврдиме дали желбите на нашето срце се правилни или не се правилни, или дали вистински ќе не направат среќени или не? Ние немаме претходен живот според кој живот ние ќе правиме пресметка и споредба дали нешто ќе не направат среќни или не. Го немаме тоа. Ние имаме еден живот за живење. Лагите на ѓаволот носат лажни дефиниции за среќа. И според тој редослед, тоа создава свет со искривен морален компас. Онака како што Библијата го нарекува третиот непријател на душата, а тоа е светот. Кога премногу луѓе ќе имат искривен морален компас, тоа се нарекува свет. Светот во таа библиска конотација. Во Библијата светот се нарекува космос, грчкиот збор е космос, и тоа означава има три дефиниции. Едната дефиниција е светот, созданието во кое живееме, тоа е научигледната дефиниција. Втората дефиниција се луѓето, сите луѓе на овој свет. Ако малце повеќе во црква ќе сте слушнале сигурно за Јован 3:16, кај што вели Бог толку го засака светот, што го даде својот единороден син, та секој што ќе поверува во него нема да загине, туку ќе добие живот вечен. Кога мисли тука на светот, Јован мисли на луѓето од овој свет кои ќе се покајат и ќе го прифатат за свој спасител и Господ. И третата дефиниција за светот е оној непријателот на човечката душа кој се бори активно против Божиот свет, против Божјата работа, против Божјата мисија во светот. Како изгледа светот, например? Сега како да ви дадам еден пластичен пример како изгледа светот. Што се случува кога нешто кој не е правилно станува нормално и оправдано во светот? Еве ќе дам еден банален пример. Пред 10 година, отприлика кога се воведе овој законот за дека нема да се пуши во затворени простори, ако се сеќавате, пред тоа се пушеше секаде. Се воведе закон против пушење во затворени простори, во кафичи, во ресторани. Пред 10 година во Струмица со брат ми одиме во ресторан и таму се пуши најнормално. Струмица е како посебна држава, да знаете само. И викам, знам дека нема логика, но викам, да се јавиме на инспекција, пошто пишува, јавете се на инспекција, мора да има тие, нели, и за фискална сметка, ако не ви дават, имат налепница, барајте фискална сметка, нели, државна, како се викаше тоа, да пријавиш ако не ти дадат фискална сметка, пример. Ево, Струмица имаше такви налепници, ако се пуши во просторот да пријавиш. Се јавам, никој не крева. Добро. Знаев кај беше комисијата, дека брат ми, идеме таму, да видиме што ќе се случи. И одиме таму, во едно сопче, тропам, да, повели, отвора, внатре во собата, 2 на 2, 5 души, сите пушат. И окей, и тоа беше баш интересно, ама тој беше како еден експеримент, да видим што ќе се случи. Викам, бабе, се јавам, никој не крева. Кажи, еве, тука сме, еде. Викам, во тој ресторан се пушеше, па пишува таму дека може да пријавиме. И само вака прат да видим. Дечко, не е ово така да правиш. Добро, викам, зашто? Не, ти си младо дете, ти не знаеш како... И сега, почна наративот да ме фати онака на емоција. Ти не знаеш како е после јадење, кафе не можеш да пиеш без цигара. Не знам, пушах, па ме нема. Како и да е, као не е уред кафе без цигара, го испрезентираше како безлеп да живеат луѓето. Добро, ајде, немам проблем. Поетава не е ни за цигарите, ни за ништо не е тука муабетот. Тоа што сам не го прикажаме кога нештото ќе стане општо прифатено, станува добро според заедницата. И тоа е еден банален пример. Инаку такви работи имате милион околу вас, кои според заедницата стануваат нормални и се општо прифатени. И знаете ли што е интересно? Некој, ако се обиде да донесе добра одлука,
како што треба, како прво ќе најде на отпор, тоа е првата работа. Втора работа ќе најде и на осудување од заедницата, затоа што го прави исправниот чекор. Например, ти глуп си човече, например, искористи позиција, глуп си. Мислам, сите политичари тоа кажуваат, мислам, отворено кажуваат. Тој што брца рачето мед, не може да не го лижне. Мислам, тоа е веќе наративот кој ние го живееме. Тоест, ако ти си таму и ти тоа не го направиш, ти си глуп и ќе те осудат. И знаете што, ќе се почувствува дека ти со твоето неправење на тоа, ти ги осудуваш нив. И ти стануваш една опозиција. Драги мои, тоа е прилика дефиниција што е светот. Свеќате? Тоа е светот. Таа спротиставеност која светот ја има кон оние кои се да кажеме Божји деца кои живеат на тој начин. Моето прашање на колку места ти си испаднал глуп до сега, затоа што си сакал да постапиш правилно. Јас на многу, верувајте ми. Тоа е светот. Јован во своето прво послание, и тоа ќе не биде главниот текст за кој ќе зборуваме вечерот, ова утро, јас уште не сум ја поминал вечерата. Јован ќе каже вака, прво Јованово 2:15-17 каже: не љубете го светот и се што е во него. Ако некој го љуби светот, во него нема љубов од таткото. Зашто се што е во светот, и слушнете ги сега три работи кои ги набројува Јован. Похотата на телото, похотливоста на очите и горделивоста на животот не е од таткото, туку од овој свет. Светот е минлив и похотите негови се минливи. Амен. Светот, како кратка дефиниција, е место каде системот за правилно и погрешно е пореметен. Тоа е кратката дефиниција. Исус зборува многу за светот. Веројатно, најпознатата реченица на Исус, ако ја слушнете сега, ќе ја слушнете убаво, што ќе му на човекот да го придобие и целиот свет, ако душата своја ја изгуби. Што ги ти целиот свет, ако изгубиш душата? Исус дава едно реторичко прашање. Што можеш да дадеш за замена за својата душа? Може ли нешто да дадеш? Доволно големо што ќе биде вредно за замена за својата душа? Не може. Еве една помалку позната изјава на Исус за светот. Во Јован 15 глава ќе каже вака: ако светот ве мрази, знаете дека мене светот уште пред вас ме замрази. Да бевте од овој свет, тогаш светот ќе го љубеше своето. Но бидејќи не сте од светот, туку јас ве избрав од светот, затоа светот и ве мрази. Помнете ги зборовите што ви ги реков. Јас, ниеден слуга не е поголем од својот господар. Иначе, тие зборови кои Исус ги кажава во контекстот кога тој им ги миеше нозете на своите ученици. Им ги изми нозете и вика: ме викате господар, учител, така? Да, те викаме. Епа да знаете дека јас, како ваш господар, значи, ученикот не е поголем од господарот. Така? Да. Ако јас како ваш господар ви ги измив нозете на вас, тогаш вие сте должни да постапувате на ист начин. Исус вели вака: ви текнува што ја кажав, ниеден слуга не е поголем од својот господар. Ако мене ме гонија, и вас ќе ве гонат. Може би не ви се допаѓа тоа што Исус го кажува тука. Но ако одите по Христовиот пат, тоа ќе биде вашата секојдневна реалност. Не дека ќе ве гонат со мечеви и пиштоли, фала на Господ, не живееме во таква земја. Ние не живееме, иначе многу христијани живеат. Едноставно прогонството кој ќе го чувствувате ќе биде многу повеќе внатрешно во сите ваши одлуки кои ќе ги носите во животот. Во сите ситуации во кои ќе се најдете во животот. Во сите односи кои ќе играете во животот, ќе го чувствувате тој притисок. Да донесете одлуката за помал отпор. Исус открива дека обкружувањето и односот е непријателски. Тој има смисла само ако гледаш на светот онака како што Исус гледаше на светот. Како подвладение на непријателот, на ѓаволот, и својата смрт и воскресение како победа и ослободување од таа тиранија. Но кога Исус зборува за светот,
Тој не зборува само за светот како место на непријателска територија. Тој не зборува за некаква изолација од светот. Тоа не е проповета на Исус, да се изолираме од светот. Туку тој своите следбеници ги повикал да излезат од светот, но тука не завршува приказната. Тој ги враќа назад во светот за одредена мисија. Луѓето кои се Христови следбеници се луѓе со повик, не се со привилегија. Тие се луѓе со повик. Она за кој треба само тие луѓе кои имаат повик да бидат свесни е дека во светот има еден искривен притисок. Има тоа што најмногу мене ми објаснува една неправилна гравитација која светот ја врши врз желбите на вашето срце, да гравитираат кон погрешна основа. Што вели Исус? Зашто се што е во светот, похотта на телото, похотливоста на очите, горделивоста на животот. Тоа е искривеното гравитацијско привлекување кога го чувствуваме постојано. Како да го разбереме уште светот? Според Абрахам Джоса Хешел, вели вака: човекот владее суверено, човекот е нация. Природните сили се неговиот единствен можен непријател. Нема друг непријател, само природните сили. Човекот е сам, слободен и се посилен. Бог или не постои, или е незаинтересиран. Сеедно, нема никаква разлика. Човечката иницијатива ја создава историјата и единствено преку силата нештата се менуваат. Само преку сила. Нема со лесно. Човекот може да си го достигне своето собствено спасение. Светот не е само безбожно место, туку тоа е место антибог, тоа е место кое е против Бог. За една таква свет зборува Библијата, кој истиснува Бог од равенката, да не постои. И ако постои било каква можност да постои Бог, тој се обидува, светот се обидува да ја истисне, да го истисне тој да од равенката. Светот е, како што вели Библијата, пребивалиште на ѓаволот, каде неговиот авторитет и вредносен систем владеат. Сепак, заради неговите измами, заради неговото лукавство, тоа и не се чини баш така. Ако си од светот, тебе се ти изгледа нормално, не гледаш апсолутно никаков проблем со светот. Светот е она што се случува кога многу луѓе ќе се предадат на телото и животинското однесување е нормализирано. Отприлика тоа е светот. Тоа што е тешко да се разликува е што светот не е некоја територија, да кажеме да има граница. Во последните неколку Джеймс Бонд филмови, ако гледате Джеймс Бонд, последниот беше, мора признам, најубав до сега. Последните неколку филмови зборуваат за непријателот. Иста, буквално иста линија се провлекува, иста наратива, а тоа е дека прво беше полесно. Знаевме дека има граници, од другата граница беше непријател. А сега непријателот е насекаде околу нас. Нема некоја локација. Не може толку лесно да го лоцираш. Според мене, тоа е многу интересна дефиниција за светот. Затоа што светот не е некоја територија од која може да бегаме, да кажеме ево тука почнува светот, држете се на страна таа работа. Туку светот во кој живееме е атмосфера во која престојуваме. Тоа е атмосфера која надвиснала над секој еден од нас, онака стихијно, безоседно виси врз нашите глави. Иначе, резултатот за таа атмосфера, за таа стихина атмосфера е од две причини. Прво, според првата приказна од Библијата за Адам и Ева, прво се случува побуна против Бог, автономија од Бог, одвоеност од Бог, и второто е редефиниција на доброто и злото. Што е вистина, што не е вистина, кој е моралниот систем, кој не е, искривени желби на срцето. Тие се двата чекори кои човекот ги прави: изолација, автономија од Бог и редефиниција на доброто и злото. Тие два чекори и веќе ти си во светот. Тоа што се случи со Адам и Ева, се случува и со секој еден од нас. Мислиш, ако не си Ева или ако не си Адам, ти немаше да го земеш тој плод, нели? Колку е очигледно, како може? Ја мислев дека таа приказна можеше многу поразлично да се одвива. Викам, едно време мразев јаболко, пошто во филмот беше прикажан како јаболко, леле, човече за едно јаболко е. Ама не било баш така.
Истиот тој избор сме го имале и јасите и секојдневно. И секој еден од нас, од време на време, да не кажем секој ден, да бидам многу ептен негативен, паѓаме на тој избор. Како што кажав, светот своето владење го наметнува не територијално, туку тоа е како атмосфера во која пребиваме. И влијанието е заразно. Како можам да го објаснам тоа влијание е преку примерот на зевање. Ако седиме во група и видите дека некој зева, шансите за уште некој да зева и тоа ланчано да почнат сите да зеват е отприлика на тој начин. Такво е влијание, стихино влијание, не е некое очи, не е наметливо, не е силно влијание. Тоа е едноставно заразно влијание. Отприлика така се искривуваат по полека работиве. Например, јас го сакам тоа што го сакам, сите го прават тоа, ерго, окей е тоа. Јас го сакам нештото, сите го прават тоа, значи тоа е во ред. Во денешно време тоа нешто гласи вака. Ако нештото го направиш да биде тренди, го правиш да биде вистина. Ако нешто станува тренди, да биде популарно, тоа станува вистина. Нема некој морален компас да каже че дали тоа е вистина, дали тоа како што треба или не треба. Ако е тренди, станува вистина. Толку. Да се биде дел од толпата не е секогаш добра идеја, да бидеме искрени. Колку и нормални да изгледаат работите во делот на толпа. Според многу од социолозите што ги читаме во последно време, нашето лично здравје не е производ само на нашата исхрана или нашата физичко одржување, туку тоа зависи од влијанието од друштвото во кое се наоѓаме. Апостол Павле ќе каже лошото друштво го расипува добриот карактер. И не само апостол Павле. Сите тие, да кажеме, светски учители, почнувајќи па дури и Буда, во тие негови 38 најважни благослови кои тој ги наведува во неговите записи, првиот благослов е да се избегне друштвото на будалите. Бега од такво друштво. Тој е првиот благослов во будизмот. Менталитетот на толпа или сигурноста во толпата не треба да ја гледаме како вистинска, бидејќи честопата толпата не е во право. Во толпата, како што кажува Юджин Питерсон, повеќе толпа, помалку вистина. Многу јака реченица е тоа. Тоа всушност честопати е светот. Јован не предупредува и ни кажува да бидеме внимателни за трите похоти кои се наоѓаат во светот. И ќе видиме како се рефлектираат сите три похоти низ историјата на човештвото. Ќе видите колку сме слични со Адам и Ева. Ќе видите колку слични битки имаме и со Исус во пустината. Прво, похотта на телото. Очигледно на ум Јован тука го има сексуалното искушение, деформираната љубов, она која мислиме дека нас ќе не исполни. Но тој не завршува тука. Ја вклучува похотта на телото во целост, како храната, пиењето, инстант задоволствата, контролата врз другите луѓе, контролата врз ситуацијата во животот. Сите тие работи се похотта на телото. Тоа е првата работа. Втората работа е похотта на очите. Очигледно тука Јован зборува за алчноста, за љубомората, незадоволството и неуморноста, нешто што е како рак на нашето општество, неуморност. Ова што го викаме ние FOMO, Fear of Missing Out. Од тоа немногу се плашам, да не испуштиме нешто во животот. Читај поише вести, скролај повеќе социјални медии, колку што е можно повеќе, да не испуштиш нешто, не дај Боже. Тоа е таа неуморност во која се наоѓаме. Тоа е втората похотта на очите. И трето, гордоста на животот. Нашата склоност да си врвиме секој по свој пат. Леле, тоа е вредноста на 21 век, индивидуализмот. Таа некоја изолација. Ти не може да мене ми кажеш како ја да си го живеам животот. Тоа е вредноста според вредносниот систем, единствениот вредносен систем кој го имаме во животот. Немој ти мене да ми кажеш, ти мене ќе ми кажеш ја како да си го живеам животот. Не дај Боже. Бунтовност против било каков авторитет. Размислување дека ние знаеме подобро од сите пред нас. Размислувањето дека ние сме најпаметната генерација која живеела во историјата на човештвото.
Едноставно, тоа е гордоста на животот. Исус во своето искушение се соочува токму со истите три искушенија во пустината. Похота на телото. Првата работа со која ѓаволот го искушува Исус е која? Од камењата да направи леп. Колку едноставно. Чим можеше од 5 лева да нахрани 5000 луѓе, веројатно ќе може од 3 камења да направи 3 лева и нема да биде веќе гладен. Искушението беше да се предаде на жетта на телото. Исус не смета дека лошо се еда леп. Исус не е некој нутриционист да каже немојте со скроп нешто во никој случај, или глутен во никој случај, нели? Не. Тоа не го интересираше Исус. Исус се соочи со тоа искушение да се предаде на телото, да нешто има контрола врз него, макар тоа да биде и левот. Тоа е похота на телото. Похота на очите. Второто искушение беше ѓавол му вика на Исус, поклони ми се на мене, а за возврат ќе го добие сите царства од овој свет со нивната слава. Јас не знам како изгледало тоа искушение, но предпоставам изгледало величествено. Као некој британски дворец, кој полн со слуги кои ќе ти служат само на тебе. На такво нешто ѓавол вика, само поклони ми се. Тоа е твое, не мора да одиш низ крстот, тоа е премногу тешко. Поклони ми се, целата слава ќе ти ја дадам. Похота на очите. И трето, гордоста на животот. Искушението да се фрли, тоа е многу бизарно искушение, тоа звучи за нас, например. Фрли се од храмот, а Господ ќе ги прати ангелите да те спасат да не се сопне твојата нога, пошто така вика псалмистот. Му цитира Библија. Ѓаволот на Исус му цитира Библија. Значи, мојот помазаник нема да претрпи ништо. Фрли се од храмот, ќе те пречекат ангелите и така натаму. Ели? Тоа е гордоста на животот. Тоа е да прими славата и воодушевеноста од луѓето и толпата. Да го претвори својот живот во жив спектакл и да стане славен. Гордоста на животот. Во трите искушенија Исус беше искушуван. Има паралели, нели? Но туку не завршува приказната. Тие три искушенија се наоѓаат на самиот почеток на приказната. Тогаш кога змијата искушуваше жената да јаде од плодот. Видите како е запишано. Во Битие 3 глава 6 стих вели вака. Кога жената види дека родот на дрвото е добар за јадење, убав на изглед и дека дрвото е пожелно поради тоа што дава знаење, набра род од него и го изеде, па му даде и на мажот свој и тој јадеше. Ако, тоа е стара финта што ја кажам, ако има некој маж тука што обвинува сега жената затоа што јадела, која зборува со змијата, Ева барем кажа нешто. Адам стоеше и кјутеше. И само отвори уста и јадеше. Колку класика маж човече. Трите работи со кои Ева беше искушена да го земе тој плод. Похота на телото, тоа беше првото, така? Што види? Плодот беше добар за јадење. Камења во лебови. Видите паралелата која се случува. Похота на очите. Царствата и нивната слава, тоа што му се понуди на Исус, а плодот кој Ева го виде беше убав на изглед. Похота на очите. И гордоста на светот. Тоа е третата поход. Или спектаклот во храмот, славата која ќе ја добиеш со тоа што ќе те видат ангели како ќе те пречекаат. И жената виде дека тоа е пожелно. Тој плод е пожелен поради тоа што дава знаење. Гордоста на животот. Приказната во градината за жената и змијата е нашата сика архетип приказна. Не основна приказна за човечкиот народ, бидејќи тоа е човечката приказна. Се наоѓа во сечи живот. Таа архетип приказна за жената и змијата, за Исус во пустината. И записот од Јован не предупредуваат затоа што е светот, во светот, похота на телото. Тоа е многу важно, слушате го се ово. Во светот, похотата на телото, похотата на очите и гордоста на животот. Не само што се толерираат,
тие се прославуваат и се охрабруваат. Многу важно. Не се толерираат само тие работи. Тие се охрабруваат. Може би сега мислиме дека ниедна генерација пред нас не се соочила со таков притисок. Си викаш, Живко, ова е стварно премногу е тоа. Едноставно да се соочиме со еден толку силен притисок. Имам чувство дека нашата генерација е најниско падната. Полоша е од претходната генерација, го слушнате тоа, нели? Посебно тие што сме екс Југославија, тогаш побоу се живееше, сега е катастрофа. Уште тоа кога ќе ни се додаде, порасипана е нашата генерација од претходно. Состојбата ни е по катастрофа, по-безнадежна и именно такво чувство на едно константно паѓање морално, духовно, економски, како се не. Едноставно тоа е тоа. Да бидем искрени, би требало да се запрашаме како е можно во први век една мала група на луѓе која била стационирана околу Ерусалим, пацифисти по убедување, ненасилна група, до 4 век, од први до 4 век, го освојува влијанието над најмоќното Римско царство, најмоќната империја која постоела во историјата на светот, која е почивало на принципите на брутална моќ. Како таа мала група на посветени следбеници Христови од први до 4 век, ненасилно го освоила тоа царство до 4 век, со едно толку силно влијание, да го освоиш една од најсилните империи во историјата на човештвото. Како тоа го направи? Еден историчар од раната црква, доктор Лери Хортадо, во својата книга заклучува дека успехот и подемот на црквата до 4 век, и слушнете го се, ако сте веќе во протестантска црква некое време, ова нема да ви звучи добро, затоа што тоа што тој го тврди е тотално спротивно од сите протестантски цркви што базираат својата работа, својата мисија на тие принципи. Тој кажа нешто сосема спротивно, вели вака. Подемот на црквата до 4 век не се темели на релевантноста на црквата. Црквата не се трудила да биде релевантна. Во протестантскиот свет, ако некој ме прашаат која е разликата помеѓу православие и протестантизам, ќе кажам вака. Теолошки сме тука многу, од 10 во 9 работи сме исти, тоа е тоа, христијанството е тоа, само ние сме релевантни. У стилот, ќе пееме модерни песни, имаме модерен говор, светла, не знам, како и да е. Пробуваме да бидеме релевантни. Втора работа. Не се темели на сообразување со културата. Црквата не се трудила да биде културолошки up to date. Разликата и посебноста биле оние нешта кои биле толку прилични за луѓето кои биле надвор од црквата. Да бидеш различен и да бидеш посебен. Но не е различен само од никаква причина кога да бидеш различен. Имало 5 особени кои биле посебни карактеристики за црквата. Првата точка. Црквата била повеќе расна мултиетничка заедница. Таму не биле само белци или само црнци, или не биле само македонци или само албанци, you name it. Била мултиетничка заедница. Се вреднувало разноликост, се вреднувало еднаквост и инклузивност. Ти били некои од принципите во првата црква. Второ, црквата била распространета низ социоекономскиот карактер. Значи, тоа не било елитен клуб за богати или некој прибежиште само за сиромашни. Во црквата имало луѓе од секој спектар и високо била вреднувана грижата за сиромасите. Тоа е втората точка. Трета точка. Црквата била утврда за борба против инфантицидот и абортусот. Знаете ли што е тоа? Ми се раѓа прво женско дете, мене ми се свиѓа и го фрлам од прозорот на градските ѕидови, пошто чекам прво машко да биде. И против тоа се борела црквата. Првите борби на црквата било со кучињата надвор од градските ѕидини, за кој прв ќе дојде до бебето, кој било фрлено и ги чувале. Од прилика на тоа се темели мисијата на црквата. Секако се бореле против абортусот. Мислиме дека абортусот е
некоја иновација? Не. Богатите уште тогаш ги абортирале своите деца затоа што не сакале да се дели имотот. Треба да има еден наследник. Максимум двајца. Абортусот не е нова измислица. Четврта работа. Била одлучна во својата визија за бракот и сексуалноста како еден маж и една жена до крајот на животот. Јас само да ви кажам дека тоа биле идеали на црквата. Не дека луѓето не паѓале по тие греови или по тие што и да е. Тоа били идеали за кои тие се бореле неуморно во многу аспекти. Тоа била секако заедница на милост, на благодат. Таква заедница е таа. И пето, била ненасилна. Седно дали на лично или политичко ниво, била ненасилна заедница. Обично вредностите кои ги набројав се вредности кои се распространети на нашиот политички спектар. Ке видите тие што ориентираат малце по-лево на политичката сцена, ќе застапуваат некои од тие вредности. Првата и втората вредност обично ќе ги застапуваат. Инклузивност, што и да е. Тие што се малце десно ориентирани, ако малце знаете политика, тие што се малце десно ориентирани, ќе застапуваат третата и четвртата, да кажеме, точка. Но Исус и црквата тие вредности ги држи во едно пакување и ги прави неразделни. Како што читаме насекаде се чини дека религијата од западот, секуларниот свет исчезнува. Ако размислувате, едноставно религијата е бутката, постепено ребуката на маргините на нашето општество. Тоа што читаме од многу социолози, таа нема да исчезне, религијата нема да исчезне, туку ќе се појави во друга форма. Знаете ли како се вика другата форма? Се вика политика. Отприлика така се појава религијата. Политиката станува новата религија. Политика станува новата религиозна војна. Таа станува арена на судир на идеологии, вредности, станува се присутна во нашите животи. Тоа се фактички особините на религијата. Таа е се присутна во нашиот живот. А што е со црквата? Црквата треба да се врати на своите корени. Наместо да бидеме замајани од светот на еден таков начин, да ти кажеш бира лево или десно, бира напред или назад, кај што ќе правиш? Наместо да ги имаме тие на некој начин ограничени избори кои светот ги нуди, црквата треба да го гледа крштението како примарно припадништво кое нас не одредува кои сме. Ние сме крстени во смртта и воскресението на Исус Христос. Ние сме Христови, точка. Тоа е примарното наше припадништво. Второ, за презирот во црквата има нулата толеранција. Не сме да има апсолутно никаков презир према никого. Нулта толеранција. Трето, нашата вера се мери по нашата љубов за непријателот. Тоа се основите на христијанската вера, тоа се основите на нашиот повик. Таквата група во светот кој го опишав ќе биде група која ќе почувствува нешто кое се вика колонизација. Ние го чувствуваме тоа искривено гравитационо влечење, тежиште, но не можеме да го објасниме јасно, ниту јасно да го посочиме каде и во што се наоѓа. Тоа всушност е таа колонизација. Не можеш јасно да го објасниш што се случува, но нешто те влече на друга насока, кон едно друго тежиште. Состојбата е следна. Ние живееме во постхристијански свет. Свет кој се уште почива на христијанските вредности, човекови права, но како бунтовен тинејџер не сака да следи тоа што му е кажано. Отприлика во еден таков свет живееме. Бунтовнички свет кон старите вредности, кон она што го сметавме како морален компас. Бунтовниот тинејџер, знаете ли каков тинејџер е тоа? Тој ги презира своите родители, а седи и живее кај нив бесплатно и им ја јаде храната. Тој е бунтовниот тинејџер. Постхристијанскиот свет сака да ги ужива вредностите и принципите на Божјото царство без царот. Тоа не оди така. Во нашата култура високо се вреднуваат принципите на инклузија, различност, самобитност. Може би тие термини ги слушате цело време околу вас. Може би не знаете како да ги дефинирате, едноставно стануваат дел од нашиот речник. Стануваме ние неуморно осудувачки према оние кои не се во нашиот вагон, едноставно ако не се според нашиот морален компас, нема толеранција. Се во нашата култура станува етички.
И се е етичка борба. Еден пастор Финокио кажува дека новата генерација станува болно етичка. Се е етичка битка. Се е суштински. Генерацијата која доаѓа допрва, станува генерација на етички тоталитаризам. Стануваме етички легалисти. Сите имаме многу силно мислење за апсолутно се. Резултатот е, можеме да ги видиме некои од тие резултати. Ако се слушале за cancel culture, се слушнале за тоа? Интернет мобинг групи на притисок. Судски пресуди врз притисок на интернет толпата. Веќе нема судница, човече. Ако те осуди интернетот, ти немаш работа си најдеш, ти не можеш, милион работи има. Без било каква шанса за откупување и во растечката нетрпеливост према идејата за простување, веќе простување како концепт те го зборуваме во општеството. Не постои тој концепт. Штом ќе сгрешиш во еден таков свет, според критериумот на новата моралност, ти стануваш отпадник. За тебе спас нема. Во еден таков свет живееме. Таа колонизација не се случува преку брутална сила. Ние да кажеме, еви ги овие водачи имаат пушки и митрализи и сите имаме пушка на глава и мора така се однесуваме. Туку таа инвазија, таа колонизација се случува преку неосетна или преку еден мек притисок. Константен мек притисок. Ако комунизмот бил некаква брутална сила, либерализмот и секуларизмот преминуваат преку стратегијата на мек притисок. Преку мекиот притисок, силите имаат можност да ги обликуваат желбите на другите или имаат можност дури и да привлекуваат. Тоа е начинот да кажеме на Холивуд, на тој маркетинг кој го гледаме цело време. Холивуд и маркетингот имаат сменето мислењето и дефиницијата за секс, за брак, за се живо, за прелюба, за вулгарен говор, за се. Едноставно, и тоа не е преку пушки и пиштоли, така? Тоа е преку филмови и преку маркетинг. Тоа е мекиот притисок кој го чувствуваме постојано. Црквата има поголема опасност од таквото стихино влијание, поголема опасност од било што друго. Тоа е толку суптилно влијание, но толку корозивно, да јаде во внатрешноста на срцето, затоа што се изложен постојано, го привлекува телото и еден ден ќе се разбудиш и ќе садиш, ајде, кај завршив јас, човече. Едноставно, таму се најдов. Како се најдов таму? Се почнува, сега завршувам ова серија, се почнува со лагите, со лажните идеи на ѓавол, преку искривените желби на телото и завршуваме во светот и нормализирање на гревот. Отприлика таму се наоѓаме. А како да се испротистави црквата? Како да постапиме ние? Има еден стар збор кој можеби нема да ви се допаѓа, но многу важен, се вика духовна дисциплина. Живењето на Христовиот живот, со други зборови, црквата. Црквата во таа широка смисла на зборот. Недела са бајле, тоа е многу важен аспект. Проучување на Библијата во мали групи, многу важен аспект. Градење на односи во заедницата, многу важен аспект. Преку тоа ќе бидеме во можност да се спротиставиме на погрешното гравитационо привлекување кое константно да влече на трите непријатели на душата. Црквата е, онака како што го нарековме последните неколку недели, црквата е убавиот отпор во светот. Таа е контракултуролошка, таа не се сообразува со светот. Таа треба да живее спротивно на културата. Таа е алтернативната заедница. И во многу муабети разбирам дека онака како што се доживуваме, тоа е новото семејство во кое припаѓаме. Така треба да се однесуваме. Тоа е црквата. Треба да се помириме дека има последици таквата заедница, има последици таквата состојба, има последици таквото следбеништво. Веројатно никогаш нема се вклопам во некои аспекти од светот. Може никогаш да не бидам кул според некои мерки во светот. Може би ради моите вредности нема да бидам почитуван и треба да се помирам дека тоа е во ред. Тоа е цената по некоја што плаќаме. Има 3 совети за како да бидеме вистинската заедница.
Прва работа. Треба да бидеме заедница на длабоки врски и поврзувања во култура на индивидуализам и изолација. Тоа значи да се биде контракултуролошки. Треба да бидеме заедница на длабоки врски и поврзувања во култура каде што владее индивидуализмот и изолацијата. Тоа може да изгледа како вистинско припаднештво во мала група, таму каде што растете заедно, некоја мала локална црква. Тоа може да биде во форма на блиско пријателство, двајца, тројца, пред кои на некој начин се исповедате и ве држат одговорни за некои ваши зборови кои сте ги или некои одговорни за Христовиот пат. Втора работа. Треба да бидеме заедница на светост во култура на хедонизам. Треба да бидеме заедница на светост во култура на хедонизам. Да се живее во светост, значи да се живее различно од светот. Различно во тоа, например, што правиме, како ги трошиме парите, како го трошиме времето, какво влијание имаме, како разговараме, како настапуваме на социјални мрежи, како стапуваме во брак, како градиме односи. Заедница на светост, треба да бидеме заедница на светот во култура на хедонизам. И трета работа. Заедница, треба да бидеме заедница на ред во култура на хаос. Во историјата црквата често била место на ред и подреденост во време на хаос. За време на разни превирања и хаотични промени на силата и филозофиите и империите, црквата зборувала за концептот на правилник за животот. Црквата зборувала за правилник за животот. На некој начин го отсликува Христовиот повик, на некоја сталоженост, како прачки да пребиваме во лозата од каде ќе го црпиме животот. Тој е повик да видиме тоа креативно малцинство кое во хаосот на животот ќе носи ред и надеж. Тоа го правиме на повеќе начини. Марија сега зборуваше за мисијата Каирос која имаме, за помагање на луѓе кои се навистина во потреба. Тоа треба да го отсликува Христовиот карактер, треба да ја отсликува Христовата заедница, да им помагаме на тие кои немаат. Тоа го правиме преку ова иницијатива на гласност која се вика Ретвитни оброк. Секоја недела, 150, 200, 300 ручеци даваат на бездомни луѓе. Тоа е хаосот, тоа е носење ред во хаосот. Тоа го прави црквата. Тоа го правиме преку мисијата Македонија за Африка, преку мисијата По своје дете. Тоа го градиме, тоа заедничко го градиме преку малите групи во кои го проучуваме Божјиот збор кој треба да ни биде храна. Тоа го правиме преку Алфа курсот, кој е достапен за луѓето да слушат нешто за верата, за односот со Бог, нешто кое навистина носи живот. Светот се наоѓа на некаков премин. Таму се наоѓаме. И знаете ли што? Сите опции се отворени. Идолите на идеологиите се рушат. Идеологиите веќе не се тоа што беа. Се рушат тие идоли. Што ако после тоа луѓето се свртат кон вистинската и искрена потреба и потрага по Бог? Што ако тоа се случи? Зарем не е тоа мојата молитва? Зарем не е тоа мисијата на црквата? За луѓето ако го бараат Бог, да го најдат во сечи на живот? Зарем тоа не е нашиот повик? Зарем тоа не е нашиот живот? Јас активно ќе се борам против трите непријатели на душата кои хараат низ нашиот град. Хараат. Ѓаволот, телото и светот. Похота на очите, похота на телото и гордоста на животот. Активно ќе се борам против трите непријатели во нашиот град. Јас ќе стојам со тоа креативно малцинство, црквата, и ќе бидам дел од тој убав отпор кој се случува. Јас ќе живеам и ако треба ќе убрам, прибивајќи во надеж. Но тоа нема да го направам сам. Зашто верувам дека има црква со која јас ќе стојам и ќе бидам дел од тоа креативно малцинство. Ќе бидам дел од тој убав отпор во нашиот град. Да го бараме Божјото водство, Божјата сила да бидеме тоа што тој ни повикува да бидеме. Ај се молиме. Татко наш небесен,
Ти благодарам Исусе Христе затоа што Ти ни даде совршен пример, што значи интегритет до самиот крај, да се пребива во сигурноста на таткото, во сигурноста на Божите раце до самиот крај, макар тоа да значи и смрт. Затоа што Господи, Ти си изворот на животот. Боже мој, јас пребивам во таа надеж. Дева, Господи, луѓето ќе Те бараат Тебе, кој си вистината. И наместо тоа искривено тежиште, тоа погрешно тежиште, таа погрешна гравитација, ќе Те бараат Тебе, тој вистински морален компас. И верувам дека нашиот град може да стане место каде што вистински Твоето име ќе се слави, преку тоа што црквата ќе носи светлина во темнината и ќе носи надеж во безнадежноста. Господи, јас Те молам, помогни ни, дај ни сила да го живееме тој живот, затоа што сакаме да го живееме. Сакаме да Те следиме до самиот крај. Се оставаме, Господи, во Твоите раце. Употребени за Твоја слава. Во името на Исус тоа го бараме. Амин.